само најавени тарифи, они изгубиле, погледнете, 50% од увозот за алуминиум и 50% од увозот за челик. И сега, каде е овдека жалниот момент? Тоа што ние постојано го зборуваме. Америка нема индустрија. Овие капацитети од Канада нема да се преселат во Америка. Еве ви прост пример. Ако не се преселиле во 2018 година, нема да се преселат ниту сега, затоа што Америка не е нивниот единствен клиент. А жалното каде е? Погледнете. Канада претставува апсолутно најголемиот увозник во 2024 година и на челик, и на алуминиум. Како на роба, ја, ѕвер. Се осеќа како Опра Винфри. 50 for you, 50 for you, 50 for you, 50 for you. 300 за тебе, 300 за тебе, 50 за тебе, 50 за тебе.